Уште 11 дена трае јавниот повик за доставување на понуди за интерес за купување на земјоделско земјиште во државна сопственост под оранжерии и помошни објекти во функција на оранжеријата, како и стопанскиот двор во функција на оранжеријата. Со овој јавен повик, сопствениците на оранжерии ќе имаат можност да го купат земјиштето на кое што се наоѓа оранжеријата, а кое што во моментов е во државна сопственост. Со повикот се овозможува купување и стекнување на сопственоста врз земјиштето, а со самото тоа им се дава можност и за вложување во инвестиции, кредитирање, користење на ИПАРД програмата и други можности. Со оглед на тоа дека оранжериското производство е извозно ориентирана гранка, инвестирањето и модернизирањето, како и зголемувањето на производството е клучно за конкурентноста на оваа гранка. За оние кои ќе се одлучат на ваков чекор, неопходно е проценките за вредноста на земјиштето да бидат направени од Бирото за судски вештачења. Ова е важно за комисијата да постапи на време и да има што поголем број на прифатени понуди. Цената на земјиштето се утврдува според методологија за процена на пазарна вредност на земјоделско земјиште во државна сопственост под оранжерии и објекти кои се наоѓаат во функција на производството. Ова е прв ваков јавен повик, а до крајот на годината планирано е да се објават уште два јавни повици. На овој прв јавен повик, според проценката на ресорното министерство, се очекува да се достават околу 40-тина понуди, а договорите би се склучиле на почетокот на следниот месец.